Рекопе следната недела на се носи локалниот буџет околу 25 милиони евра. На комисија поминало се во најдобар ред, така рече Ангелевска вчера. Па најпрво благодарам за поканата и можноста гледачите на Тера телевизија, граѓаните на Битола да имаат можност да се запознаат со највисокиот документ со кој што се креира политиката во нашиот град, а тоа е буџетот. Јас не знам од каде толкова возбуди очекувања, најверојатно предизвикано од случувањата во парламентот. Ние секоја година во Советот, долгочасовни маратонски седници имаме за буџет, кои што траат... Секогаш е жестока расправата, секогаш има многу амандмани, секогаш трае до касно во ноќта. Не верувам ни дека оваа година ќе биде поразлична од другите. Иначе на комисија не знам што подразбирате под мирно. Комисијата е да предлагаме, комисијата е да прашуваме, комисијата е да се интересираме како градоначалникот сам со себе со мале круг тесен на соработници го искреирал овој буџет. Доколку градоначалникот го направеше како што предлага законот, впрочем, за локална самоуправа и прирачниците кои што се за градоначалниците, останатите градоначалници во Македонија, поголем дел од нив, го припремаат буџетот со граѓаните, со жителите во местните заедници, го припремаат со своите советници, го припремаат со поголем дел на стручна јавност. За разлика од нив, градоначалникот на општина Битола, како тоа сам го подготвил буџетот. Па со малечок и тесен круг на соработници, поради тоа што еве вие сте медиум, дали сте слушнале вие некаква граѓанска расправа во однос на буџетот, дали свикал градоначалникот Талевски некаква трибина или некакво размислување од граѓаните побарал или од стручната јавност. Јас мислам дека никој не е свемоќен и сеук, така ни Талевски, и мислам дека тоа му е клучна грешка во неговото владење, со тоа што не дозволи идеите конструктивни од опозицијата ради неговата суета да бидат земени во предвид за доброто на сите граѓани нас. Со амандмани ќе го менувате буџетот, ако имате забелешки? Сигурно. Значи, ние и предходните години огромен број на амандмани сме подготвували. Власта очекува дека може да се случи некакво сценарио, меѓутоа, еве прашањето дали има 1500 амандмани. Јас го разбирам нивниот страф, најверојатно поради силината на опозицијата во парламентот, за која што граѓаните имаат 24 часа пренос. За жал, ние за разлика од нив имаме неколку минутни прилози во телевизиите. Доколку би ја пратели расправата на Совет граѓаните на Општина Битола, ништо поразлична не е. Може би малце посмирена е атмосферата, но често пати е и дури пожестока. Исто така се трае со часови. И она што се случува на Совет, секоја година и секоја носење на буџет се повторува истото. Таа не верува дека ќе се блокира преку многу амандмани и со долги дискусии. Јас не знам, ми делуваше искрено, го гледав интервјуто, гостувањето на председателката на Совет, делуваше според мене многу тивко за неа, и очекувањата ѝ беа некако во некој разумен диапазон на нејзини размислувања. Добро, што ќе ми наменувате еве во буџетот? Ние сметаме дека овој буџет, конкретно ќе кажам, колку имате забелешки? Имаме многу забелешки, подготвуваме многу голем број на амандмани, сериозно голем тим на луѓе, комплетно советничката група, комисијата за локален економски развој, штабот во СДСМ и сите комисии работат на подобрување на овој буџет, затоа што искрено се надевам дека овој буџет ќе биде креирање на политика нидни од градоначалник на Битола, тоа ќе биде Менде Диневски. Јас цврсто верувам во тоа. Талевски предноколку чека очекува дека друг ќе назначи. Па знаете како, првиот пат граѓаните на Битола му веруваа на Талевски, вториот пат му дадоа само втора шанса, ама третиот пат искрено верувам дека битолчани повеќе нема да може да ги излажете. Она што го вети Талевски во двата мандати, за жал, во огромен процент не го реализира. 25 милиони, имаме развоен буџет? Значи, апсолутно буџетот не е развоен, за разлика од предходните години дури има изголемување на некои од ставките за трошоци. Јас конечно чекам еден мост да направи Талевски, го прашав на една седница: господине Талевски, покрај што ќе се сликате кога ќе ви заврши мандатот, кој капитален објект сте создале услови да се изгради во нашиот град? И немав одговор, искрено да ви кажам. Јас мислам дека Талевски... Нели Црмост ќе го работат, така рекоа. Јас не верувам дека до март ќе го завршат. Обично започнуваат работи. Јас често говорам колку што ќе се возите со возот до Лерин, колку што ќе се стоплите со парното, колку што ќе се искапите со базенот, толку и мостот ќе го поминиме до март. Така да Талевски е познат по тоа што добар пиар прави со медиумите и со граѓаните, но знаете како, битолчани не можете да ги излажете. Можете некој одреден период да ви веруваат, но со тек на време граѓаните на Битола сватија дека популистички е говорењето на Талевски, а дека на лице место многу малце се гледа. Која е опасност, гледаме... ако не се донесе државниот буџет за локалниот буџет?
Јас никаква опасност не постои, јас само се чудам како тој збор на стопирање или носење на буџет толку се манипулира во јавноста со тоа тврдење. Апсолутно никакви реперкусии нема. Ние сме пример дека во 2002 година постои, да, политичкиот вокабулар, јас се чудам како со голем број на категории на граѓани, тоа се студенти, пензионери, социјалци, денес слушам и културни работници, се обидува ВМРО-ДПМНЕ да манипулира во овој период. Манипулацијата им се состои во тоа дека ако не се донесе, има проблеми на локалниот буџет. Значи јас кога ќе се спротивставам на зборот блокада. СДСМ апсолутно ништо не блокира. СДСМ се обидува да го подобри, да го богати и на некој начин да ги заштеди тие пари што неразумно ги троши ВМРО-ДПМНЕ. Најголемата жестока битка на СДСМ е да не се задолжува повеќе Македонија, да не дојдеме до грчкото сценарио. Она што и ние го говориме за Битола, да не се троши буџетот на општина Битола за непродуктивни трошоци, да престанеме тие скриени завиени трошоци, разни трансфери, договорни услуги, културни програми. Ние сме единствената општина што нема програма за од поразвиените од поголемите се разбира, кое што нема одвоена програма за култура. Зошто Талевски толку вешто како змијата нодзете ги крие парите што ги вложува во културата? Затоа што се многу, ете затоа. Ние започнавме со буџет од 0,45% од тој буџет за локален економски развој. Вели се да само измисли буџет од 200 милиони евра за 10 години. Не е точно, 200 милиони евра е вистинската бројка која што пари поминаа низ рацете на Талевски на ваков или онаков начин. А неговото 18 милиони. Не, тоа е смешно мала сума, ако само овој буџет е 25 милиони, граѓаните на општина Битола знаат математика. Четврто ќе го добиеме буџетот? Јас се надевам доколку има расположение кај власта да ги прифатат амандманите. Ако има расположение, знаете, за се треба две страни. Ако има добра волја од другата страна, мислам дека без проблем ќе се донеси буџетот. Ако не, сигурно ќе трае додека траат разговорите за него. Благодарам, Суме Никовска, за гостувањето во актуелната. Ви благодарам за приликата да гостувам и морам на крајот да искористам приликата да им ја честитам новата година вам и на гледачите на Тера телевизија и на граѓаните на Битола и да ви посакам се најдобро.